Секако дека транспарентноста, отчетноста и партиципативноста се фундаментите во едно нормално функционирање за секоја развиена општина, таква е и Струмица. Ова е втор пат како Струмица сама си ги организира форумот на заедниците, преку кој што директно граѓаните партиципираат во одлучување за трите приоритетни проекти, кои што стануваат составен дел за буџет на буџетот за идната година. Денеска на моја огромно задоволство, како што може да видите и позади мене, дека имаме многу луѓе во домот на армијата, спремни да разговараме за буџетот. И практично денеска почнуваме со првата сесија од форумот на заедниците, на која што јас ќе искористам приликата пред граѓаните на Струмица, пред невладените организации, пред представници од местните, од урбаните заедници, од бизнис секторот, да прво да зборувам за реализацијата за буџетот за 2022 година и нормално да ја презентирам мојата визија за Струмица за 2023, а тие на крај секако одлучуваат што ќе биде составен дел на буџетот, имајќи во предвид дека предходната година, од тоа што произлезе како три приоритетни проекти од форумот на заедниците, се реализирани и тоа навистина е поттик за сите граѓани да што е можно повеќе партиципираат во креирањето на локалните политики. Одлична е можноста да граѓаните имаат право, секако дека го имаат, преку таквите форуми да заедно утврдуваме приоритети. Сепак, тука се и советниците, тука е Обштинската администрација, доколку станува за пообемен проект, кој што може би задира во надлежностите на Обштината или не, тука сме да поразговараме и да се објасниме. Навистина е чест што Струмица веќе практично преминува во традиција форумот на заедниците и креирањето на граѓанските буџети, чест е да се биде градоначалник на Струмица и чест е да се соработува со такви граѓани. Сметам дека ваквите настани се од суштинско значење за креирање на општинските политики. Имајќи во предвид дека ваквите форми на консултација на граѓаните, каде што граѓаните во цело се вклучуваат во процесот на донесување на одлуките и одлучување и во тој контекст и реализација на истите, апсолутно се целосно компатабилни со намерата на општина да биде партиципативна општина, која што гради политики, особено креира буџет, токму по мерка на граѓаните. И во таа насока ги задоволува потребите на граѓаните со една единствена цел да го унапредиме животот на граѓаните во Обштина Струмица. Имајќи во предвид дека Обштина Струмица е лидер во спроведувањето на ваквите програми, односно на ваквите процеси и самостојно веќе низа години наназад организира форумски процеси, каде што заедно со граѓаните креираме буџет за наредната година, во која што во целост ги приоритизираме и ги нотираме најприоритетните развојни програми, кои што значат база, односно носечка суштина на она што значи развој или напредок на општината во наредната година како визија, секако на градоначалникот и на нас сите како општинска администрација.